Значи во балканскиот контекст и во југоисточна Европа има многу специфични предизвици. Пред се поради енергетското минато и сегашност на регионот, присуството големо на фосилни горива кај во делот земјите, посебно јагленот, економските прилики, општата состојба со снабдувањето на енергија, но сепак, како што и покажува оваа книга, има големи можности и ќе и неизбежно е да се движиме во процес на транзиција, на климатска транзиција, а за таа транзиција да не биде таква што ќе создаде нови нееднаквости во општеството, за тоа да не се случи, мора да има тоа што го викаме праведна транзиција. Значи, кога зборуваме за праведна транзиција, тука има два елемента, нели? Едниот е тоа што го велиме декарбонизација, значи процес на намалување на емисиите на стакленички гасови, а другиот е социјалниот момент, правдата, нели? Тоа го правда не во смисла на закони, туку социјална правда. Јас мислам во таа смисла не е дека недостасуваат податоци, може би недостасува еден по-систематски пристап и во тоа не е оваа држава единствената со тој проблем. Сите, значи, бидејќи едно доста нова како идеја, но еве да го земеме дека има податоци, може би треба по-систематски пристап. За мене не е тоа основниот проблем. Оној другиот елемент, социјалниот елемент, е таму каде што се уште не е јасно што треба да се прави. Значи, замислете што значи затворање на овие сите капацитети што се за екстракција на јаглен, значи рудниците за јаглен и термоцентралите на јаглен. Колку луѓе вработуваат сите тие капацитети? Колкав дел од економските потенцијали, може би не потенцијали, но пред се економскиот живот на тие региони, го сочинуваат тие. Значи, каде ќе се заменат работните места? Дали постои преглед на вработувањата што се во тие компании и како може да се пренесат од една и дали може воопшто да се пренесат од една индустрија во друга, што ќе биде секако потребно. Не мора да биде во енергетскиот сектор, може да биде и во други гранки. И тоа исто така треба да се земе во предвид.